Добро вечер, почитувани. Започна школската година. Стартуваат старо-новите обврски за учениците, нови предизвици за околу 540 првачиња. На 1 септември најмногу му се воодушевуваат најмладите, а посебно оние кои што за прв пат заплавуваат во училишните води. Со стартот на новата учебна година стартуваат новите обврски, предизвици и новите знаења за учениците. Првиот школски ден помина во духот на славењето на првиот училишен час, првото дружење на децата меѓу себе. За стартот на новата учебна година, за тоа како прво оделенчињата и како воопшто децата, учениците ќе прифатат новата средина и обврските кои што им престојат во следниве месеци, ќе зборуваме во импромту вечерва. Мој вечерашни гости се Славица Илич, педагог во основното училиште Свети Климент Охридски и Анастасија Настевска, психолог во основното училиште Григор Паличев. Останете со нас, почитувани, ова импромту. Во имрумту, како што веќе најави во генералната најава, почитувани, зборуваме за прво оделенчињата, но и воопшто за сите ученици кои што веќе од вчера започна со старо-новите обврски, може да се каже. Моите гостинки веќе ги најави. Добро вечер. Добре ни дојдовте во имрумту. Добро вечер на вас и на сите ваши гледачи. Посебно би сакала да ги поздравам првачињата, нивните родители и сите во семејството, пријатели и сите други за кои на вистина почнува еден од најважните настани во нивниот живот. Посакувам успешно школување, со радост да се заминуваат на училиште и уште посрекни да се враќа дома. Така, токму за тој предмалку разговаравме пред да започнеме со оваа емисија. Нели, дечињата повеќе време се во училиштето, отколку со родителите. Вие може слободно да се каже дека им сте втори родители. Она основа за однесувањето, образованието добиваат токму од тука. Значи, за едно домашно образование, може да се каже, се пренесува во училиштето, така да и за вас многу повеќе работа во следниот период, но добро знаете кој дете како се несува и кон кој дете како треба да се пристапи. За самите училишни обврски, за наставата, ќе зборувам и во текот на годината, но еве, решивме ова емисија импромту да започнеме и за првачињата, може да се каже, затоа што тие се највозбудени, не ли со стартот на учебната година, не само тие родителите, може да се каже, уште повеќе возбудени, затоа што детето им тргнува во училиште. Еве, вчера на првиот училишен ден снимавме и во Свети Климент, меѓу другите училишта. Имаше дечиња, еве, едно забележавме и дека плаче, имаше некои кои што се радуваат, вообичаена слика, нели, за прв училишен ден. Вие сте барем навикнати на тоа. Децата различно го примаат тоа дека тргнуваат на училиште. Како им се пристапува? Секако дека на прв училишен ден во сите училишта ни организираме свечено. Така. Добре дојде на сите првачиња и, како што кажав, тоа е еден од најважните настани во животот на секој човек. Нели сите ние и што сме возрастни во своји сеќавања, најголем број од нас се сеќава на тој прв училишен ден со големи емоции на своите први учителки, наставнички што ги прифаќале и сите останати што се околу децата. Затоа се трудиме тој првата средба со училиштето на децата да им биде добар печаток, позитивен печаток и тие со радост да доаѓаат на училиште, за да немат одбојност, да не биде плашење, како што порано, да кажемо, предходните некои години, може паметиме родители кои ги застрашувале децата, ќе видиш кога ќе тргнеш на училиштето и слично. Па тој е феномен, како викаме Баба Рога, наставник како Баба Рога и заради таа причина, мислам дека и најчесто значи, и така. Значи, сосема спротивен е природот спрема некогаш. Да, спрема некогаш, да. Да, ние се трудиме и пред да дојда децата во училиштето, со родителите воспоставуваме контакт и ги едуцираме како да ги подготват своите деца за поаѓање во училиште. Уште при обсервација, првите средби кога ги пријавуваат децата за прво оделение, разговараме со родителите и на тие средби им кажуваме дека децата не треба да се застрашуваат со училиштето, туку сите заедно во семејството треба да се радуваат на започнување на школувањето. Какво е вашето искуство? Дали оние деца кои што оделе во градинка многу полесно се прилагодуваат или оние кои што имате проблем, оние кои што биле со баба и со дедовци? Па јас сега мислам дека сепак тие што во градинка му е поблиска таа средина. Во случај мислам дека значи имале веќе промена на една средина,
Значи како градинка сепак сега и градинките и воспитачките сите тука што се програма сепак што ги препрема од децата за научилиште. Така да приодот мислам дека во градинка, значи и преминот повторно во училиште побезболно мислам дека тие деца, но сепак зависи сепак од личноста на детенцето во секој случај, зошто има деца сепак што се поосетливо емоционална, да речам, граница на осетливост, плашливост е многу на некоја пониска и мислам дека или повисока во случај така да тие деца кои што поосетливи се на тоа, мислам потешко го пребредуваат периодот. Но сепак градинка да сметам дека е еден период кој што е битен момент за децата и развој за нивната личност. Так. Така, јас би се да дополнала само, за жал ми е, немаме некое поиздржано истражување, систематско истражување на ова тема што ни ја наметнавте сега. А би било добро и како идеја да спроведиме и на ниво на цела општина активна, стручните сработници, педагози, психолози, бидејќи во сите училишта сме добро екипирани и можеме тоа да го направиме, но вака од прелиминарно, она што ние го забележуваме е секако дека децата што посетувала институционално предучилишно образование, дека подобро се социализират, нормално има исклучоци. Секако дека родителите се први и најдобри родители за своите деца, но со поаѓање на училиште и наставничките што ги прифаќаат децата и сите околу нив се, да кажам, ја преземат еден дел од таа улога на воспитување на децата, социализација. И од огромна важност е како ќе се пристапи и каква ќе биде соработка помеѓу наставникот и родителите. Доколку постои добра соработка, партнерски односи, доколку и родителите заедно со наставниците се свесни дека ние во училиштата имаме иста цел со родителите. Целта ни е да подготвиме возрастни, образовани луѓе, да ги информираме одредени позитивни ставови, позитивен вредностен систем. Здрава личност која што ќе е спремна за... Така, и често пати, јас читам сега и по постови на Фейсбук, нели, често пати се постират и стручни теми и дебати. Имав прилика да прочитам дека училиштата треба да се занимават само со образовна страна на личноста. Јас лично не се согласувам. Сметам дека ние неслучајно сме воспитно образовни институции и посебно во основните училишта е понагласена воспитна компонента. И па затоа е воспитна компонента, баш е поекешо. Доаѓа деца од различни средини, од различна структура, од различни семејства, нели, хетероген состав имавме, како што забележавте пред малку. Деца и од различна материјална ситуација кој што ние во училиштата сме должни, сите ранливи категории на ученици исто така да ги перципираме, да ги детектираме, за да можеме правилно да постапуваме и да работиме со тие деца. Оно што јас имам како апел до родителите, во овој момент би сакала да го искористам сега, и што постојано го повторувам, заеднички да го чуваме авторитетот на наставникот. Никогаш пред своите деца да не го омаловажуваат и неговата улога, бидејќи ако самиот родител зборува за наставникот лошо пред своето дете, му го урива авторитетот и од старт нема да имаме успех. Нормално дека некогаш родителите ќе имат одредени забелешки, критики и слично, нема да се согласат со се и тоа е сосема нормално. Но има начин. Доколку не се задоволни со нешто, ние сме отворени. Во нашето училиште Свети Климент Охридски постојано ви повикуваме родителите, вратата е отворена. Верувам, точно и во Григор Павличев и во другите училишта да не сме. Така да, сите тие проблеми можат на поинаков начин да се решат, не пред децата, не со вклучување на децата во смисла ова тато ќе ти покаже, не знае наставничката, ова мама подобро го знае. Ама се судруваме, така, не знам, не знаше во Бога, ми не знаше во искуство и не знаше во практика, да кажеме, се судруваме често пати со тој феномен, значи родител што се наметнуваат во работи. Значи родителите ги прават проблемите, децата, мислам, генерално са некако проблеми, но сепак да се почитува, добро кажавте, авторитетот на професора. Наравно, не би да ги генерализирам работите. Најголем број родители ја сваќаат функцијата на училиштето
I ja smetam dekanije kako osnovni učilište, ima me ta korektivna uloga, ima me uloga na nekoj način nivo edukacije tak. I na samite roditelji, ne sa site roditelji podajna koja je educirana. Suvjetovanje te sadog ima me su roditelji, da. Ima me, da, del od naša ta rabota i edukativna uloga na, na edukacija na roditeljite. Kako da, i vaša ta emisija svega smetam dekad ne da, samo da, informativna, da. Tugo i treba malko da porazgovarame, ke ne slušat roditelji, ke točno. Može bi ke se zaprašat ili nekoj dilemi što gi ima, ke gi razrešat u vrska su toa, kako da se odnesuvat sa svojite deca tokmu koja ke trgnat na učilište. E pa je veden od apelite je toj, ko, i koga da imate problemi, ne pre decata, dojdite na školu, ke razgovaram, ke najdi me, niz razgovor, niz razni drugi modeli. Работилници се имаме, нели, си работиме, значи практично излегуваме во преседури во семејство од име кај што е потребно, мислам, од секој аспект. И едноставно, јас би се надврзала исто на Славица, би кажала дека и родителите, например, и да не ја препуштала целосно улогата на воспитание на нас, како училиште или како стручна служба. Значи, како што кажа и Славица, заедно, значи, и училиштето, и родителите, и средината, ние заедно да действуваме сите за да издавадиме една здрава личност, еден ученик. Значи, детето, јас и сите се согласуваме, значи, една материја, како ќе кажеме, значи, живо, жива материја која што лесно може да ни излизгат од раците, ако не сме сите заедно. Значи, затоа и ово каже Славеца, една средина компактна, едно действување заедничко, за да успееме и понатака. Така. И сега, за 6-годишно детенце, стрес или задоволство? Првиот училишен ден помине како помине, знаеме дека кратко време се, половина час, па и час нека биде сепак родителите се тука, ги гледаат, сигурноста е тука. Што веќе од денеска, првиот школски ден? Секако се да се едни 40 минути во клупа. Секако децата се возбудени, и тоа е нормално. Како да не бидете возбудени, ви почнува еден сосема нов период од животот. Го очекувале децата цело лето, уште ово мај кога дојде да се запишуват кај нас. Уште тогаш забележувавме кај некои деца така една возбуда, јас може не би кажала стресна ситуација, ретки се тие дечиња што ги има. Има стресно таа сепарација, одвојување од родителите. Па тој е момент најчесто психолошки, ја прекинувам Славица, психолошкиот момент на сепарација од семејство, така психолошко. Да, има тоа и токму во таа смисла подобро го поднесуваат децата што се претходно бидени во институции во градинки, за разлика од оние дечиња што биле, ете, бабите, дедовците ја презеле таа улога и трпат се одвојуваат. Сме имале, меѓутоа, еве досега во пракси, практика долгогодишна и моја, сме успеале, нашите наставнички, веќе се искусни, зна да се справат и со такви проблеми, бар, трпение, адаптација, разбирање со родителите, меѓутоа дечињата на крај, немаме ниту едно што не сакало до крај на година да дојде. Или адаптацијата на тој училишен простор вие постепена, значи не од првиот ден 4 часа, не, по не, не знам колку, туку, така да, не, да, и психолошки, да, педагошки, значи ги сработуваме заедно, значи имаме како една рефлексија, значи на часови, значи еден час па два во недела, во седмици, значи сепак согласно со Бирово за образование, значи сепак значи мораме да се придржуваме и кон тоа. Но во секој случај мора да се спремни дека тие се часовите, на пример на првачи на 23 часа имате во Славица, затоа 23 часа се некој пат вака како звучи многу како бројка голема, али тоа е. Значи, со... Па некои со задоволство си седат така, така да има. Ама зато викаме, не можеме да жеме секогаш да се базираме и ние сме свесни, значи и ние како служба, се свесни родителите, понатака и децата, дека како време може да е звучи страшно, али ако се најдите прикладно и со паузи, и со, нели, имати, затоа ги вметнуваме физичко и меѓу нив, меѓу часовите, за да се порелаксирани тие. И сега за самата возраст би сакала да подискутираме. Знам дека има еден период кога ги испитувате или пред да се запишат, дали тоа дете е подготвено или не. Тоа станува за оние дечиња кои што сепак не навршиле колку 6 или 7 години, како ви е? Според законот, сите деца што до крај на таа учебна година ќе наполнат 6 години се законски обврзници, но исто така постои една одстапка во законот. Може да се запишат и сите други деца родени до 31. јануари во наредната година.
Тестирање некои посебни постојат? Зато постојат овие обсервации. Да. Наблюдување ги викаме, во секој случај не тестирање, да не звучи така. Да не е многу оштро. И суштински се сменет, има прилика родителите и да видат, посебно тие што имале повозрастни деца во еден период кога правевме тестови педагошки и психолошки. Сега е малку поинаку и мене лично повеќе ми се допаѓа обсервација, затоа што е помалку стресна за децата, а ние како стручна служба имаме можност да видиме различни компоненти. Не само интелектуален, когнитивен развој на детето, знаење, информации што ги има, што се соодветни и се очекувани за неговата возраст, туку можеме да видиме и други аспекти на развојот. Емотивна компонента, приврзаност кон родителот, колку е самостојно, затоа што ние, еве за Свети Климент и јас ке кажам, веројатно е кај нас, ние родителите ги групираме во една просторија која е непосредно така, до и не. Другата, во која што се учат децата кои ги обсервираме. И гледаме дали децата се одвојуваат од родителите, постои по некој дете што не сака од мама или од тато да се одели. Ги обсервираме и други аспекти, како што се моторика, им даваме да цртат, им даваме играчки, манипулативни, дидактички средства, кај што гледаме дали детето се служи со сите прсти. Им поставуваме прашања во врска со игра, другарчиња, цртани филмови, игрички, за да откриеме, да детектираме дали има пречки во вербални способности, односно дали има одредени потреба од логопедски третмани. Контактивни или со другиве со врсничињава ги посматраме, значи колку си делат меѓу себе, знаеш, во цртањето. Значи, и колку се дружи љуби. Да, па тоа, баш не, нели исто ја употребуваме таа Корманова техника, цртеж на семејство. Значи, од тука ги доставаме баш оно што кажуваме, емотивната баш страна на ученикот, а со цртеж и на слободен цртеж, значи, можеме да откриеме и некои моменти од личноста на детето, кој што, например, вербално не можело да се изрази. Ни цртеж најчесто полесно се изразува децата, значи, и психолошки, и педагошки, сега пак дека цртежот дава тоа на нешто натрешното од самото детенце. Така да ова сега законска измена што е од пред неколку години, сега не можам да се сетам, 7-8 години сигурно има. Да. Кирка ми почна тогаш да. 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 Не е стресна, е добра што не е стресна за децата, воглавно не е стресна. И нам ни дава повеќе податоци, така да ние можеме децата веднаш да детектираме ако има одредени потреби од други третмани. Еве сега во училиштата неколку меѓу кои нашето имавме и инклузивен дефектолог кој што може и индивидуално и како придружен дефектолог да работи со децата во смисла на коригирање на одредени пречки без оглед не мора само да се интелектуално. Тие се разни проблеми во говорот, со моторика, со адаптација на средината и така натаму. Како ранлива категорија на некои деца, затоа дефектологот да не го сметаме, значи сепак како стручно лице кој што баш ги детектира и му помага на лица со интелектуална попречност, значи. Да не сме со кон родителите да не настапваме така дека дефектолога кој има во училиштето, дека баш е тоа нешто страшно. Значи сепак како за ранливи деца, не мора деца да се и од категорија ранливи и во семејства разрушени и сето тоа, значи да му се помогне сепак да се развие во здрава личност. Дете кој што има одредени тешкоти, сите се сударуваат со одредени тешкоти, некој побавно учи, некој му треба повеќе време, некој има проблем со изговор на одредени гласови, најчесто децата да на нова возраст да имат, некои деца потешко се адаптираат и слично. И дефектологот, многу е, јас многу сум срекна што во нашето училиште имаме таква личност сега, што навистина очекуваме, еве сега брзо е примена, меѓутоа веднаш почнавме професионално, се екипиравме во училиштето, имаме добар тим, кај што можеме на сите дечиња кои што имат одредени потреби да им Не имавме поварување, па се надеваме. Дури и уште ова само да го кажам, инклузивен дефектолог работи исто така и на талентирани деца. На... Да, и тоа треба да се спомни за тоа. Тие се деца кои имат посебни потреби. Како тема за тоа, сакав нешто подолго да се деца кои имат посебни потреби, исто така. Остануваме на оваа тема, но мораме тука да направиме еден мал прекин, одиме со реклами, почитувани, и се надевам дека темата ви е интересна и дека ќе го задржиме вашето внимание до крај. Значи, одиме со реклами и се враќаме на истата тема образованието и децата. Останете со нас.
Ова импромпту почитување, веќе како што кажав и на почетокот на емисијата и оние кои што не следеа од самиот почеток, разговараме за образованието, поточно, ете, генерално за прво оделенчињата како да се прилагодат во новата средина, но во текот на емисија веќе проговориме нели за останатите деца, за проблемите кои што ги тиштат и за проблемите родителите кои што ги имаат во образованието, значи интересна тема во секој случај на стартот на школската година. Уште еднаш само да ве потсетам за оние кои што можеби подоцна се вклучија во нашата емисија, мои вечерашни гости се Славица Илич, педагог во основното училиште Свети Климент Охридски и Анастасија Настевска, психолог во основното училиште Григор Прличев. Еве пред малку зборувавме пред рекламниот блок, нели зборувавме за возраста на која што стартуваат. Кажавме дека оние деца кои што немаат наполнето 6 години веќе се прави сосема друг начинот е на пристапот и на приемот во училиштето, но тука е дилемата на родителите кои често знаат да кажат можеби е мало моето дете нема се уште 6 години, дали е време да се пушти во училиште, а што доколку остане една година дома, тогаш ќе биде нели премногу големо спрема останатите дечиња. Вашиот совет кој е? Видите, законодавецот сигурно ги зема во предвид сите тие дилеми на родителите, размислувања и кога е изготвен закон, сигурно е изготвен во консултација со луѓе што им е струката, психологија, так, педагогија так. И други струки, кои што сметале дека е добро да се даде одстапка, со оглед дека постојат големи индивидуални разлики меѓу децата на возраст 5, 6, 7 години, ние тоа добро го забележуваме, која ќе видиме, ги обсервираме во мај-јуни, која ќе дојдат во септември за 2-3 месеци, децата толку брзо созреват и се забележува тоа кај нив. Така да календарската возраст и менталната возраст често пати не се совпаѓат. Па тоа е, затоа исто да сакам да се надобразам, нели? Фактички, менталната возраст е она ништо што побитно, отколку со календарската. Така да имаме дечиња кои што се на вистина календарски на помала возраст, но се созреани, се социализирани. Да, емотивно стабилни, да кажам. Идејата е да не тргнат во училиште, не да останат уште една година дома. И кога мене кога ме прашуват, еве, и приватно родителите за совет, и аз велам секој родител најдобро го си го познава своето дете. Не може никој генерално кој што не познава тоа дете да му каже добро е, запиши го или не го запишувај. Тој го препознава, посебно од овој аспект на социализација, дали стресно ќе му е заминување, оделување, дали му треба уште малку време да се социализира, да се одели од родителите. Да ја прифатит баш сепарацијата, да, оделувањето. Толку тоа е, не е толку тој интелектуален момент, когнитивен, дали тој ќе има ментални функции за учење, помнење и слично. Сигурно тоа ќе напредува во таа смисла. Меѓутоа, сепарација, одвојување, мислам дека секогаш не е најголем проблем кога децата се премали и не созреани. Која велам премали, јас зборувам за зрелоста. Да, зрелоста. За зрелоста, не за календарската возраст. Инаку, што децата, што повеќе растат, се губат тие граници. Па затоа и она не случајно, и она рефлексија на часови што имаме. Значи, помалце часови во почетокот првата недела, втората, и она што дозволуваме сепак родителот кај некого да седи надвор, пред врата или баба, дедо, значи да ја почувствува таа разделба, да не ја почувствува така, да речам, стресно. Од тој аспект, значи, ги гледаме тие работи да ги удоволим. Нели, имаме и случаи, сепак му дозволуваме и некои родители да седнат во истата училница, во просторија, така што се децата кои што, ако оние деца кои што постресно ја доживуваат, да не развијат сепак на психосоматски реакција, најчесто повраќање, будење, несоници. Не сакаме да го тој премин баш да го поблаго да го почувствуваат децата. Од аспекти настапуваме и така. Јас исто би сакала во врска со на предмоку што зборувавме, дека фонд на часови е 23 часа. Да, така. Но во тие часови, во прво одделение, програмата е така концепирана да таа мене лично многу ми наликува, скоро е слична со она што беше забавишна програма. Во прво одделение не се очекува од децата да се описменат во буквална смисла на зборот и учат препознавање на букви, препознавање на бројки. Има доста часови кои што се вештини, децата, како што каже Анастасија пред малку, најмногу сака да цртат и фонд на часови, им е 2 часа, има трековно, 2 часа музичко, физичко, 3 часа, и кои ќе ги пресметате тие. И природни вешо се што кажат. Да. Се часови на кои децата всушност треба да искажат својата креативност,
треба да го прават она што нивим, што им е приспособено, то, приспособено на возраста да. Нивна и што би требало да го прават со голема радост. А би требало и да учат со голема радост и ја себе уште еден апел сега до родителите. Добро е да се задржи кај родителите она чувство на радост на секое ново сознание што детето ќе го донеси тој ден да. Од училиштето. Не да се радуваме само на оценки, на просеци, на тие бројки, верувајте ми, преку глава ми се. Феномен петка, што го кажуваме веќе. А заборавевме да се радуваме кога детето ќе дојди и научило некоја нова информација, осознало нешто, се возбудило заради тоа сознание и заедно родителите та радост треба да ја споделат со децата. Значи, радост на сознавање треба да се негува. Многу повеќе во училиштето, отколку радост од петката или не знам. На најмал успех на детето, мислам, во секој случај треба најмногу да се радува да. Родител. За потик, за понатека. Мислите детето кога ќе открие, еве сега со програмата Кембридж има доста тие обиди, експерименти и слично децата што ги прават. И кога ќе открие дека кога ќе ги поврзат тие батерии, дека играчката работи или да, нешто. Воодушевени се, да. Е, тоа е та радост на сознавање. И тоа треба. И кои ќе станат и возрастни, тие ќе се радуват на такви некои, да кажам, духовни вредности, не само на материјални. Зошто оценка е материализирано знаење, да кажам, некоја награда, како ние возрастните што земаме плата за нашата работа, децата ја добиват оценката. Ја материализират буквално она. Е, ние треба, ако сакаме да ги насочиме повеќе децата да се радуват кон вистински вредности, а јас сметам дека е тоа многу, многу поважно од трупање со информации. Кај децата да изградиме правилен вредностен систем. Како делувате, како ги откривате талентираните? Кога зборувам талентирани, воопшто не мислам само на математичари, физичари, они кои што дадат понад превари. Значи, талентот се крие во музиката, во сликањето, во физичката култура, буквално во се може да имаме таленти. Тука може би повеќе има проблем со родителите кои што велат не носи петки, сака да игра само кошарка или не носи петки, црта со некој бој дома. Јас верувам дека проблемот е во родителите. Како советувате и што со тие дечиња? Талентирани. Значи, кога ги кажеме за талентирано увок, си кажавте, најчесто очекуваат дека некои се математичари, некои се спремни многу, значи, знае да чита и латиница и раскажува. Не треба баш грубо да се каже, како што и сами ти рековте. Значи, талентирано дете е дете кое што може и во средината, во секоја ситуација да се снајде. Значи, ние ги откриваме, значи, во односот меѓу врсниците, во односот кон возрастните. Не смееме така да постапиме дека ако знае математика целосно или ако дојде научено со сите букви и да знае да чита, дека тоа дете понатака е баш талентирано. Најчесто се случува и тие деца да изгубат интерес за понатака. Значи, предвреме со предвреме научени деца. Ги потикнуваме ние талентираните, значи се издвојуваат, значи со поставување прашање тие деца најчесто доста прашуваат, се интересираат. И во секој случај има многу сегменти кои што ние како наставници... Има ли посебна програма за овие дечиња, за да можат да, буквално да се насочат спрема талентот кој што го покажуваат? Имаме во училишта, но колку успеваме, значи, за понатака тоа да го ставиме, малце тука сме потешко ние ода тие работи, значи да ги насочиме. Едноставно, ако некој дете сметаме дека е многу талентирано, тие што ги кажеме, нели, за напредување во повисоко деление, нашата таа е, да кажам, толку е нашиот момент. А понатака, колку можеме да му помогнеме на родителот со совети и колку би прифатил родителот од таа страна, значи, тука е сепак прашање. Така, еве, јас ви кажала на таа тема дека е исклучително важна. Мислам дека образованието со децени на назад, кај нас е насочено кон просечниот ученик. Да, немаме за тоа тоа. Значи, и кон просечниот и подпросечните ученици, едно време се зборуваше многу во образование за диференцирана настава, каде што се бараше од наставниците да подготвуваат сите часови на три нивоа. За просечни деца, за деца што побавно е совладуваат наставната програма и децата што побрзо, нели, и се откриваат одредени таленти. Прашањето како ги откриваме талентираните ученици во училиштата, јас можам тоа да го зборувам од стручен аспект како педагоги, она што ни нуди стручна литература и како би требало според програми и така натака.
Но вака како од пракса, лично, здаво, од пракса можам да ви кажам дека талентираните деца скоро и не треба ние да ги откриваме, тие сами се се откриват. Вие кога ќе видите едно дете во паралелка дека постојано ви бара боички и сака да црта и ги гледате тие цртежи уште од најраната возраст, не ви треба да сте многу голем стручњак да процените дека да, ова дете има афинитети и кон цртање. Не е само, како што рековте, Тања, предмалку, не е само за математика. Да, или дете со нумерички способности, или вербални способности. Че ние кога зборуваме за надареност, односно за талентираност, зборуваме за една или генерално делување на децата по своите интелектуални или други способности, или зборуваме за специфични некои способности негови, како што рековте, во спорт, талентирано за футбол, талентирано за сликарство, талентирано за музика, за презентер, за има изразени вербални способности, нели? И тогаш ние заедно со наставниците и заедно со службата гледаме дали на вистина имаме психолозите ги имат одредени тестови, не знам колку се сега, да, мислам дека се со постара дата, за жал, со постара дата, би требало да и од институтот, може би за психологија или не знам кој треба да ги достави тие стандардизирани тестови со кои тие може да ги проверат и на вистина. Да, ги имаме тие тестови, да. Да, и ако забележиме дека детето има изразени вербални способности, значи тоа си се открива. Го гледате детето во настава, добро се изразува, течно се изразува, има критичко мислење, има еден тек на мисли, знае да презентира, сугестивно е кога изложува, постојано учествува во дискусии. Гледате веднаш дека тоа е дете со изразени вербални способности. Заедно со психолозите, со педагозите, со тие тестови, можете да утврдите и колкав е тој степен од та надареност негова и понатаму се изготвуваат програми во училиштата, токму за работа со тие такви категории на деца. Ма ние акселерација најчесто имаме, значи она што кажав и предходно, преминување во друго одделение, а тоа да, ма тоа е акселерација, за тоа можеме да кажеме исто, но јас зборувам токму за развој на одредени специфични таленти кои што ги имаат децата. Тогаш би требало да изработиме програми, јас се обидов конкретно веќе кажам како педагог, бидејќи еден сегмент од нашата работа, педагог и психолог, е работа со талентирани. Јас се најдов себе си кој размислував што јас како педагог можам да работам во моето училиште, токму на тоа развој на некој критичко мислење кај децата, така да организиравме и дебатни клубови минатата година со одредени групи деца, организиравме ете развој на одредени презентерски вештини, кај одредени деца, кај кои ете со препорака од наставникот, моја обсервација некоја и со родителите, почнахме да имаме така некои часови кај што работиме на специјални техники. Дури имавме на крај и го заокружиме тоа со готов финален производ, да кажам. Имавме и минатата година една представа, што изработивме интерактивно, токму со тие деца што беа одбрани, а со учениците од осмо одделение имавме надпревар во дебати. Стокму со тие. Баш дебатата како една техника да. Е за изразување кај што се децата со поиќе изразеност. Е, сега јас зборувам она ја што го работам, меѓутоа наставници по своји предмети, по својата стручност, нели, си работат исто така по своји програми. Деца за нумерички способности или математички, ликовни и така. Тоа не е исто што и секција. Од веднаш да кажам. Многу ми намисла тоа. Најчесто го поистоветуваат така. Секција би требало да се опфатат сите деца се во некоја секција, секој да се најде, да го исполни тој дел од слободното време и да тука работи. Има желба на пример за некој предмет, а не е дека тоа дека е по талентирано баш. Талентирани би требало со надградба да биде тоа на она што го има, буквално да го инспирира, да го мотивира детето да оди напред. Да, токму во тоа. Тоа е под самодоверба имаат и деца по голема самодоверба. А за акселерација, Анастасија, пошто почна, можеш да... Не, за акселерација најчесто имаме, значи, случаи во училиштата, по предлог на учителката, наставникот, значи, ги преминуваат од едно одделение во друго, значи, покажало по големи способности и фактички седењето во училиште, во тој клас или тоа одделение, кај него не стварат една ситуација на моја за досада и така да воопшто не би не продувало. Побарање, значи, на наставник, ние го разведуваме и го следиме тоа дете,
Значи, какви покажува способности, го тестираме и по предлог, значи, сепак со комисија, значи, го акцелирираме во наредниото одделение. Али тоа, значи, законски до трето одделение не треба децата, мислам дека тука е. Додека, зашто сепак период кажуваме на една адаптација, на период кој што еден тригодишен период, да кажеме, кај што децата малце се уште адаптираат во тие средините. Значи, после трето одделение постои можност за акселерација, ама до трето одделение законски не. Така. Значи, 30 дечиња ќе ми земе 30 различни карактери, некој страмежливо си кјути, а знае, друго не знае, а сака да се истакне. Значи, сепак најголемата течина има најпрво наставникот, професорот, а потоа и вие како постручни во самото училиште. Што е со активните и хиперактивните деца? Во денешно време често знаат да кажат, е, тоа е хиперактивен. Што феномен, значи само тоа? Како феномен? Самиот збор хиперактивен. Значи, од друга страна, па докторите ги слушаме и велат, добро е што е активно и хиперактивно, значи само болно дете седи. Значи, кога ќе ги споредиме двете работи, што е на вистината? Хиперактивно. Да. Што е хиперактивно? Докторите добро го забележале дека само децата кои се поповлечени и кои што имат одреден проблем. Но исто така треба да забележа дека ово училиште тоа има одредени правила. Значи, ние предмалку јас реков дека сме воспитна институција, кај што децата доаѓаат од различни семејства, од родители кои што имат прилика преку различни медии да слушат за разни видови воспитување, педагогија, демократија и често пати се нема граница во тоа и луѓето или погрешно разбират, што е тоа добро воспитување и дека демократија во воспитување не е да се остави дете да прави што сака. Така да многумина деца, јас не би ги окарактеризирала како хиперактивни, туку воспитно запуштени деца. Кој што родителите погрешно сватиле пораки, може би, од разни педагози и психолози, во едно време кога воспитувањето било со навистина стеги, што не го одобрувам исто така. Со големи што казни. Сме морали ние во училиштето овака со рацете зад нас да седиме по цел час. Секако дека и то не е добро, каде што децата не смеле да постават прашање, плашејки се и мајки го стравопочитот од наставникот. Точно, стравопочит. И јас викам, не треба да се има стравопочит, но почит мора да се има. Не мора да се плашиме, но мораме да се почитуваме. Ги учиме децата да ги почитуват одредени норми и правила на однесување. Доколку на едно дете со 6 годишна возраст му е дозволено се во семејството, додека тоа е презело функцијата на родител во семејството. И то кажува што ќе се гледа на телевизија, и тоа кажува каде ќе се оди, кога ќе се оди. Тогаш родителот треба се запраша кој е родител во семејството. Родител има изворедно важна улога од втора година, така Настасија Панатака, да го научи детето на значењето на зборот «не». Значи, што може, а што не може. Мислам дека Монтесори, Марија Монтесори, завчера и беше годишнина на раѓање големата италијанска, мислам дека педагог беше по струка, да, и мислам и психолог и педагог, меѓутоа со педагогија активно се занимаваше и отвараше. Да, тие училишта, таа имаше многу убава една мисла, јас стално ја цитирам, задајте му на децата граници, определите ги границите како еден круг и во рамките на тие граници дозволете му сета слобода. Но граници мора да постојат. Не може дете да не знае во училиштето или да мисли дека може по цел час да се шета. Не може заради својата слобода да нарушува слободата и комодитет на други деца. Да зема нешто што не е негово, да уништува прибор на други, да се шета, да не знае дека кога наставникот ќе каже дека сега тоа ќе се работи на час, дека тоа да не го почитува тоа. Децата треба да прашуваат, треба да се активни, треба да се убаво и да се темпераментни и се, но одредени дозволени граници. Од друга страна, треба да знаат што е авторитет, дека постои одредена хиерархија, дека постојат одредени кодекси и правила и дека не е дозволено се. Е, тоа ние треба да го правиме во училиштето и тоа е таа едукација на родителите да сватат дека демократичност во воспитување не е да им се остави на децата да прават што сака. Тоа не е на анархија. Тоа е демократичност во смисла да ги почитуваме, да се почитуваме едни со други и посебно тие меѓусебно како деца.
да имат почит. Ама добро и каже и како што каже и Тања, хиперактивност како го зедо како поим, да кажам, веќе како фраза да, за деца кои што не, така. Да. Се надополниме како фраза за тоа што не почитува, значи возраста наставникот и целата средина со кодексот. Значи тоа хиперактивност кај настана како феномен, ево дете ево не слуша, а не е фактички она воспитно запустено, значи кога баш она убав термин е тоа. И детето тоа, значи хиперактивно е дете, значи препуштаме на та, на та. Не можеме да ги препуштаме деца хиперактивни. Дете хиперактивно покажува други елементи. Не е само тоа, значи да сака да стане да се шетат. Тоа дете ќе скока од место на место, значи тоа многу е подруга сликата на хиперактивно дете од дете кое што фактички воспитно запуштено и што не ја прифаќа баш ако излегува од самата училница, напушта час, многу лошо влијае на, на другите дечиња. Верувајте ми, многу е важно да има дисциплина. Доколку нема дисциплина, доколку дете не е научено да почитува норми на однесување правилата, то си пречи на други деца и само ти себе си. Ние не можеме да зборуваме за никакви техники и иновации во настава, доколку елементарен ред и дисциплина на час нема. Наставникот цел час ќе се бори то дете да седне на место, то дете да... Но го взема вниманието и на другите, и на сите. А ти се малечки... Така да многу лесно. На нив мој лесно е да. Зошто нели концентрација и внимание за најмали деца е баш она на едно ниво пониско. Значи било што да чукни, да падне, да се да викнат има деца што вика, значи нека анализирани некои работи. Значи ние настојуваме, значи службата и наставниците ги упатуваме да се со трпение во секој случај, да му пружат пред се, значи она емотивна со Славица се согласуваме и со сите, мислам, родители, она емотивна првин сигурност, безбедност во клупата, а понатака за да се отвори она интелектуалниот капацитет да го покажа. Ако емотивно тие не се стабилни и не се чувствуваат пријатно, интелектуално во значи е сузбиеното. Не може да дојде до изразот. Сега секако само Тања дозволи да не избегаме и од ова да не го одговориме прашањето секако дека има хиперактивни деца. Јас сега само сакам да нагласам дека во последните години мало-мало хиперактивни, па ги истакна дека многу се хиперактивни од порано. Има такво пореметување и тоа е познато, нели? Каде што децата не може да си го контролират, најтемпераментни деца што не си го контролират однесувањето. Значи имат одредени причини, здравствени и други причини зошто тоа е така. Тоа треба ние да го отделиме од воспитна запуштеност на дете кое не е научено. Или дете паш темпераментно канализирано. А со такви деца може одредени третмани, медицински и така натаму. Да, си има медицински, со медикаменти, се не да не навлегуваме сепак. Да, постојат и стручњаци, аз пак ја кажам, ние сме служба во училиштето, имаме одредени компетенции, психолозите во та насока се повеќе едуцирани за тоа, ние повеќе за настава и за други педагошки проблеми, но кога јас конкретно ќе се соочам со некој таков случај или се сомневам, имам индиции дека се работи за тоа, со родителите им укажувам дека... Прво, со родителите разговарам. Разговарам така. И ги упатувам на компетентни лица кои што може точно да го утврдат дали моите предпоставки се во ред или не се, затоа што нормално стручноста ми е дотука. Так, не можам да се занимавам со такви хиперактивности и други некои проблеми што ги имам, што се повеќе од здравствен аспект. Така. Спротивно на овие дечиња има и деца кои што потешко ги примаат знаењата, нели заостануваат во текот. Значи, ако едни деца напишале веќе оно што се диктира на часот, тие потешко може да го примаат сето тоа. Што со тие дечиња? Како се следат? Еве во Свети Климент знам дека имаме и специјални паралелки каде што се пренасочуваат овие дечиња. Каква е постапката, каква е процедурата, дали треба согласност од родителот, колку родителите го примаат сето ова како информација и како податок и колку е примаат како ситуација, дали се соочуваат со самата ситуација? Така. Ние како училиште уште од 1968 година работиме со паралелки за деца со лесни пречки во психофизичкиот развиток, не значи со умерени, со лесни. Тоа се деца што заостануваат во совладување на наставната програма. Наставната програма се изработува за овие деца во Бирото за развојно образование и таа е со редуцирани наставни цели. Значи, ако се очекува од дете во трето одделение да работи математички операции до 1000 или 10000 сега... Така, по нови програми. Значи, овие деца ќе работат до 100 на таа возраст. Им се редуцират, е забавена програмата, бидејќи бара повеќе време. Би се измачувало доколку е со останатите?
Apsolutno, apsolutno je to. Nema ni da postigne toliko, znači u svakom slučaju bi se... Tako. Međutim, mi imamo, kako što je poznato, tri paralelki, decata se rasporedeni. Tu kad se deca ima, mi su kombinirani, prečki su odredeni. Kakva je procedura ta? Kolak je detektira medeka odredeno dete, ima problemi vo sovladuvanje nastavnata programa, to prvim go zabeležuva nastavnik od koji što neposredno raboti, ne informira nas o stručnata služba, nije razgovarame sa roditelot. Roditelot bi trebalo da ga odnesi dete vo centar socijalna rabota, kaj što ga upatuvat na komisija. I vopšta bolnica ima od komisija baš za kategorizaciju. Da, porano nemavme komisija za kategorizaciju vo okride, već je nekoliko godini nanazad, postoji ta komisija, koja, što pišuva na odvo, ta komisija se stručne luge, psiholog, klinički, psihijatar, neuropsihijatar i tako nazvamo. I za očno, ušno, znači side se kompletno se tije za ustavljati. I tije vršat odredeni merenja, testiranja na dete i davat na od, po koji što konstatira, davat konstatacija, kakva je sastojbata sa deteto, za kakav vid na prečki stanova zbor i ni dava ponataka preporaka. E sega, vo... Nije imavme čestopati slučaj da se dava preporaka da se dete da se upati vo posebni paralelki, vo sentimento opriski. Da, međutim, svega su pojava na inkluzija, ne li poslednata decenija, mnogo se zborova za inkluzija, za inkluzivno obrazovanje, zato što se smeta da kad deca su olesni prečki, možat se odredena pomoć, su adaptirani nastavni programi, da je sledati i ova programa. Normalno se očekuje od nastavnicite samite tije da pravat posebni reducirani programi. Nije blagodarenije na svega na ova što imame inkluziven defektolog. Možeme to da se dozvolimo. Možete se dozvoliti, da. Da, no roditelite često pati ne sakat uopšte da ga odnesa deceta na kategorizacija. Smeta deka je to sigma, deka se decata stigmatizirani na toj način i bez ogledi što ga zabeležuvat to a i ti je i nije, ne sakat ga nosa deceta vo redovni paralelki. I tuka je malku vo zakonot, ne postoji zakonsko rješenje, bi deki za da se odnesi deteto, mora da postoji soglasnost od roditelja. Nije socijalno, ne možemo nikogo da ga natereme, a ja smetam da je kao interes na sve koje dete da mu se ponudi najdobra i najstručna opcija. Na toj način to i može da uspe, znači baš i Tanja i ti što kaže Osladica, znači voredovna paralelka, to ne može da postigne. Jednostavno će se čustuvat sve koja deka je ponazad, kako ne pripagja vo grupata. Децата и мобилните телефони. Ете тоа сакам да го отвориме како тема. Знам дека скоро и да нема детенце кој што не носи мобилен телефон по училиште. Колко тоа е исправно, од една страна за родителите, бликовитна сигурност може да се каже, завршив со часови, доаѓам дома. Дали ги одобрувате или тука повторно има грешка на родителите кои што ги дозволуваат да ги носат? Со мобилните телефони. Видете, значи, да ставиме граница, сепак родителите најчесто сака деца да имат контрола и да знаат кај се во секој време. Во денешно време. Во денешно. Зборуваме во денешно. Кога знаеме што се случува да имаме. Но сметајќи да носат телефон во самиот час, не се согласувам значи со тоа. Зашто секој момент може да го искористат на поинаков начин. Ако се тие мали дечиња, секоја нивна, да речам, растревоженост или нешто, одма можат да излегуваат надвор, го растревожуваат и родителот понатака и може да се створи некоја ситуација непријатна. И за самото дете, и за родителите, и за училиштето, за наставникот. Јас за мобилните телефони конкретно, значи, без разлика што ова е време на живење, кај што мобилните телефони се еден алатка, мислам, веќе секој дневие, кој што децава не можат без неа. Но тука можам да кажам дека е малце погрешен приодот и со родителите, и општо и децата. Имаме случај, например, кога на родителите ќе им се кажи и се согласуваат, например, група на родители, да телефоните ги оставаат на кутија во само доделение. Мислам, тоа е најдобриот начин. А имат родители што тоа не го дозволуваат и тука се наоѓаме во судир. Значи, законски немаме ние некој решение да сме покриени како училиште, како институција, дека треба да имаме забрана за мобилните телефони. Јас би се надоврзала на ова Анастасија, секако дека е предобивка мобилен телефон и дека ние не можеме да избегаме од ова што е реалност и што е технолошки напредок во секоја смисла. Но, за научилиште не треба да измислуваме ние топла вода овдека. Можеме само да земеме добри примери од некој училишта во некој други држави, кај што сум имала можност и лично да се уверам дека привлегување
во училиштето, децата сите остават телефони на портирница. То подразбира дека училиштата имат служба. Така, така. А каде портир... што им е сигурен. Так. Да. И каде што доколку и да се јави родителот, први родителите знае дека не треба се јавуваат, а доколку има потреба, да. Наставниците се обврзани тие да се јават и да го информираат родителот. Боже мој, живи, се може да се случи, да се повреди и се. Меѓутоа, телефоните не се носат на часови во голем број училишта и во голем број држави, и то во сериозни училишта. Портирска служба, која што работи исто, тоа сигурно го знам, каде што родителите не може да влегуваат кога сакат во училиштето, туку закажуваат средби, тоа е заради обшта безбедност на учениците и училиштето. Не дека тие тамо не ги познават родителите, ама сака да воспостават ред и една сериозност во работата. Значи, не може да се шета родители да влегува по училници кои каде што сака, децата да се јавуваат на телефони кога сакат. Сега може би ова некои од родители сигурно со право ќе кажат да, ама и некои наставници начас ги користат телефоните. Тоа не е некоја тајна. Сите сме слушнале деца каде што и самите кажуваат, мене ми го зема телефонот, а тој телефонира или таја не е важно. Што секако оди на наша сметка и што секако ние во училиштата мораме да имаме кодекси и да не очекуваме од децата да не го прават тоа што ние го правиме. Јас ќе кажам, возрастните се најголем пример за децата и се воспитува со однесување и со примера, не со зборови. Не можеме да бараме од децата нешто што ние не го правиме. Значи, не можам јас да одам на час и да зборувам на телефона на децата да им кажам, а вие не можете. Нормално. Да, пример. Децата, значи, сите заедно и родителите да сватат сега во ова ситуација, што вика Анастасија, ние немаме такви забрани во училиштата. Имаме интерна. Во Свети Климент Охридски ние им кажавме на децата дека е забрането користење на телефони за време на часови. Некои наставници на почеток на час им ги земат, им ги враќат, некои не. Јас би сакала да имаме изедначени тие методи во работа. Мислите да се усогласиме? Да се усогласиме добро и тоа би било или на ниво на општина, па дури на држава, да се остави некоја автономија на училиштата да си донесуваат одредени кодекси, онака како што мислат дека е во склад со нивните потреби. Само та ситуацијата да сме видите. А мислам дека на сите, во сите училишта, тој пристап би им одговарал на сите. Е, сега би било добро да имаме тие портирски служби, да имаме за безбедността на учениците, на децата, на училиштето, да се знае еден ред и тоа е пред се сигурност за секој родител. Голема, кога веќе е сигурноста, голема придобивка се нели униформите кои што се воведени, точно се знае кои се ученици од тоа училиште, кои се дојдени, кои се случајно дошле во самиот училишен двор или во самото училиште. И само уште една тема би сакала да отворам, покрај тоа што со вас има уште многу, многу да се зборува, многу обширна тема ова која што ја почнавме. Има реакции од деца претежно како часот по физичка култура, физичко образование им се заменува со математика. Дали како реагирате во тие случаи? Значи, дали има такви примери во ваше училиште? Дали реагирате? Како се реагира? Затоа што знаеме дека спротивно на ова, мислам дека и се зголеми часот за физичко образование во... Така? Три часови во неделата. Ја за Свети Климент категорично тврдам дека тоа не е случај. Дека ниту еден час значи, физичко се не се заменува. Не се заменува, значи тоа е се реализира на ставниот план и програма како што треба да се реализира. Децата од оделенска настава равноправно ја користат физкултурната сала, ние правиме распореди, еве сега на почеток на година, како би можеле капацитетите да ги усогласиме. Григор е поголемо училиште. Да, ние користиме колески, значи балонот за децата од, значи, од оделенска настава, имате а пред на две, значи, имаме. Така да, најчесто реакција има од родителите, јас се да сам добар знам, пошто учителката ја гледат како учителка, значи не како наставник. Значи, не или имавме еден проект, ние преко општина што беше, имаше и посебен наставници, има по физичка. Тоа беше добро, ама тоа се прекина. Значи, сепак, како стручно лице, наставникот по физичко може да... Според возраста, доволно е дечињата и да се истрчат, да се релаксираат, истрчат. Тука имавме малце некои реакции. А во смисла вака конкретно, значи сите настојуваат учителки, значи, се надминува како проблем кој што беше актуелен прилично. Јас Свети Климент е се практикува најчесто се, јас не можам, може има исклучоци. Значи по немам јас за наше училиште поплаки немам од родителите, нема ни директорот ни
stručna služba drugi. Меѓутоа ние настојуваме, јас можам и да ви кажам личен став мој, колку сметам дека е важно физичка активност кај децата. Во денешно време. Многу важно. Благодарение на компјутер. Истражување вашо имате, плюс ове што се сколиози и сети работи, мислам тоа баш. Верувајте ми, бев за препасти на минатата година, кога сознав од некои ученици дека по 6-7 сати играле тие игрички на компјутер од дома. Замислете сега што значи, зошто децата ги одалечивме од природата, зошто децата наши седат во затворен простор, зошто не искористуваат и овие сите природни можности и убавини што ги пружа нашиот град, нашата општина. Посебно, да. Зошто родителите се дозволуваат со сати децата да седат низ компјутери? Јас не можеме ни да извини дома 6 сати на училиште, да. И тоа е страшно на бројка. Сите најнови истражувања покажуваат дека интелигенцијата кај најмалите деца најмногу се развива во природа, во природна околина. Пуштите ги викат психолозите децата нека газат по земја боси, нека се вртат, нека одат во шума. Тие синапси во мозокот така се формираат. Да. Така се формираат, а не само моториката и што. Јас не сакам да омаловажам, ние. Тој е процес технолошки, нели? Компјутери имат своји придобивки, она. Да, и овозможуваат и каде подобро информирање и сите други можности. Меѓутоа, не само то. Не да заборавиме на децата да им читаме приказни пред спијање, да ги оставиме да гледат во компјутер. Затоа заборави и бројки и букви да пишуваат. Значи моториката колку е поинаку изразена, мислам, можда дактилографски одел прстиве по онај е, али единствена придобивка може да се каже дека англискиот јазик затоа што го учат преку и латиницата со тоа во пред. Не, има свои предности секако, затоа кажавме. Меѓутоа се што е во крајност е лошо. Е лошо, да. Се, значи секој извум да кажам на човештвото што може и да се употреби, а може и да се злопотреби, така и компјутерот. Ама ето верувај, значи ако учат да речам звуци од природата, од животни, ги учат на компјутер, значи полни е програми што се на компјутер место во природа. Значи имаме можности ние барем нашава средина како што кажа Славица да прошетаме и по Кеоти свет, значи да видиме и птици, да видиме, имаме на пример и домашниве животни, значи имаме окружени сме сепак со средина кај што можат и ето да си го дозволат. Така. И уште, значи, компјутерите може да служат, да имат функција на едукација, и кога се во таа функција, тогаш се добри. Но кога преминуваат одредени граници, секако дека децата треба да излезат надвор во природа, на чист воздух, да растат тамо, да играат социјални игри, меѓусебни, не игри на компјутери, не игри во фейс групи. Ама затоа ето и настава во природа, баш се воодушевени од тие работи, да. Настава во природа е нешто. Так. Јас ќе ќе кажа, ова тема е премногу обширна, значи во некој следна прилика и би продолжили онаму каде што застанавте, сепак времето не е некако ограничено. Јас можам само да ви посакам успешна, срекна нова школска година, што помалку проблеми, што повеќе знаење. И како родител сум навистина горда, еве, моето дете во Свети Климент, извинувам се, тоа стана ти, јас точно ја знам работата во Свети Климент Охридски, моите две деца учат таму, јас сум презадоволна и од колективот кој што работи таму, така да се надевам дека и во сите училишта е така. Да, и ние како родители мора да сме горди и на вас, затоа што сепак децата и образованието ви го препуштаме комплетно вас, значи ние ги превземаме, но после оној моментот кога се враќаме од работа и кога ни пренесуваат што научиле, но се друго е оставено во ваши раце. Дали може само уште една реченица? Еве, јас би сакала само да кажам дека ова година за нашето училиште, да се вратам на самиот почеток. Така. Ги пречекавме децата, навистина, тој прв училишен ден беше прекрасен, но во училиштето е направено еве и ново детско игралиште, и трибини. Воведовме ова година, имаме и англиски јазик, германски јазик, како вторострански јазик по 6 одделение, што беше барање од родителите. Детаља, знаете, со години наназад, ова година се создадоја можности и услови, така дека имаме. И имаме и три паралелки во прво одделение и многу сме горди дека училиштето навистина одиме и напред. Имаме добар квалитетен кадар, се зголемува и број на деца, еве секоја година. И како училиште ќе се потрудиме максимално и како колегите мои во името нивно, бидејќи знаја дека ќе дојдам, би сакала да навистина да изразам едно големо и задоволство и повик до родителите да соработуваат со нас, да доаѓаат на училиште,
кога сакат и да им посакам уште еднаш навистина среќна училишна година, успех на родителите, посебно да се вооружат со многу трпение и љубов, љубовта е имат, е со трпение да се вооружат и ке нема да изостанат резултати. Па тоа пред се љубов и разбирање од родителите кон децата и разбирање се поеќе кон наставниците, кон кадрот и кон училиштето. Значи целосно ако успеем, комуникација за родител, наставник не може никако да... Значи, таа тријада, фактички, како што ја кажуваме, наставник, родител, дете, значи, тоа е да е целосно, значи, превземено и за да имаме успех понатака. Така. И благодарам и како медиум, затоа што и како училишта, генерално, значи, зборувам за сите, не само Григор и Сади Климент, сте многу отворени кон нас, а ние сме па презадоволни кога информираме за успеси на училиштата и на дечињата кои што ги постигнале до Охрид. Се надевам дека имаме успешна школска година, генерално зборувам за сите и да се гледаме во текот на годинава и да зборуваме само за убави нешта. Се благодарам на вистина што бевте гости во денешно издание на Импромто и во УДВА телевизија. Се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам. Учитувани и вам и благодарам што не следевте до самиот крај. Се надевам дека овие совети од моите стручни гостинки ги прифаќате. Се беше кажано со најдобра намера, немој да забележувате на ништо што беше кажано. Се верувам дека кога добро ќе размислите, ќе видите дека сепак стручно обработено и кажано во секој случај се во право. И благодарам на вистина што не следевте и се надевам дека и понатака ќе останете на овој канал. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.